каква боја е авионската црна кутија? Црна кутија, да. Знаете ли што е авионската црна кутија? Незгода некоја, не. Тука она се снима и према тоа они се наоѓаат, она. Па тоа, мислам ја, по мое мислење е тоа удес ако има нешто во оно, па да се отвори да види зашто е тоа така. Дали знаете каква боја е? Е, тоа не знам. Па некоја црна кутија, така ја вика. Дали знаете што е авионската црна кутија? Авионската црна кутија прави мерки за каде се наоѓа авионот и функциите во авионот и нешто слично. Каква боја е авионската црна кутија? Дали знаете? А, логично би било да се заклучи дека е црна, така да најверојатно не сум сигурен затоа што ја немам видено. Но логички претпоставено е црна. Не сум видела такво нешто во авион. Црно. Сигурни сте? Не знам. Каква боја е авионската црна кутија? Бела. Сигурни сте? Да. Каква боја би можела да биде авионската црна кутија? Претпоставка некоја да ни дадеш. Авионската црна кутија. Логичен одговор би бил црна, I guess. Зелена. Зелена. Бела, не знам. Не знам. 300% бела. Бела? Да. Да. Таа е кутија која ги собира сите информации од пилотската кабина. А каква боја е авионската црна кутија? Црвена. Сигурни сте? Да. Црна кутија. Знаеме, да. У аеропланите е тоа, нели? Да. За да се знае какво се случува во аеропланот. Бе, црна треба да е, не да знам. Не сме сигурни, Не, жута е. Предполагаме. Жута или оранжева? Жута е, ајде, добре. Мене ме пцуете, зошто? Не, вака нешто политички, остај. Не, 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 ова не е политика, не се замараме. Знаете што е прашањето? Каква боја е авионската црна кутија? Авионската? Појма, не знам. Авионска црна кутија. Каква боја е авионската црна кутија? Дали знаете? Немам појма. А дали знаете што е авионската црна кутија? Знам. Па место кај што чуваат, како се вика, докази од стварите што се десиле, ради кои се десила несреќа. Валја црна. Сигурни сте? Не. Може да е само метафора. Може ли едно прашање? Каква... Не може. Не. Оди таму, ајде таму. Каде? Натака? Не, не знам. Прв пат слушам за тоа. Се надевам црна. Авионска црна кутија? Па црна. Сигурни сте? Да, тоа што регистрира податоци. Па боја црна имаме видено. Па мора да биде црна. Се надеваме дека е црна. Това е устройство, което записва полета. Дали знаете каква боја е авионската црна кутија? Да, знам, и тя по принцип е оранжева на цвят. Знаеме што е, кога ќе падне авионот, се отвора да видат што се десило. Каква боја е авионската црна кутија? Не знаеме, црна треба да е. Не сум сигурен. Па тоа е кутија која снима се податки за авиона, у случај несреќе може да се отчитаат и податоци. Да, да. Дали знаете каква боја е авионската црна кутија? Занимљиво да не е црна, него наранџаста или црвена боја. Што јаче да би се препознало у несреќа. Па човече, јас сум пилот, е. Знам, кај што се сместени сите податоци за авионот. Не знам баш да го објаснам, колку знам, али како, не знам баш да го објаснам, али како црна кутија во авионот содржи докази за све што се случува во авионот при несреќата или, па не мора да значи дека несреќа ќе има, али како, да. Дали знаеш каква боја е црната кутија? Може би е црна, не знам. Не сум видел уживо, али. Тоа е кутија каде што се снимаат сите разговори за време на летот, помеѓу пилотската кабина и контрола на летање или што и да е. А знаете ли каква боја е таа црна кутија? Портокалова. Па, ако е црна кутија, би требало да е црна, ја нема видено. Сигурни сте? Не сум сигурен. Дали знаете каква боја е авионската црна кутија? Па не знам, валјда е црна. Сигурни сте? Не знам. Тоа не е црвена, не е црна, црвена е. После пат на авионот што ја проверуваат? Да, кога таму се снимаат сите комуникации од комуникациска кула, кога се по ред има информации за летот, авионот и така дале. Каква боја е? Портокалова, ако не се лажам. Портокалова, црвена, нешто така беше. Не знам, портокалова, валјда. Каква боја е авионската црна кутија? Портокал. Портокал. А зошто се нарекува црна кутија? Е, тоа да ти кажам прво, не знам. Црна? Не, не знам што е. Ја сам из Србије, тако да морам да причам српски, али надам се да ћете ме разумети. Па црна кутија служи за откривање узрока пада авиона приликом неке несреће. Тако да ту се чују задњи снимци из пилотске кабине, како пилот прича са неким контролним торњем или чиме год. Каква боја е авионската црна кутија? Па претпоставам да е црна. Нисам сигурен, али можда е сива, сива или црна. Каква боја е авионската црна кутија? Црна? Црна. Црна. Не е Па, бе, ти. Не е. Не, не е црна, знам дека не е црна, друга боја е. Тоа е кутија која снима све податки у авиону, јел тако? У случају несреће, та црна кутија се отвара и вади се снимак, јел тако? Е, то не знам боју, гледал сам, није црна. Да, али нисам сигуран. Мислим сам гледал авионски несреће на Дискаверију, а боја не могу да се сетим. Знам да има нека фора. Појма немам. Валда црна кутија, треба црна да е бојата. Црвена, мислам. Да, мислам. Не, само знам дека не е црна боја, туку нешто портокалово така. О, тешко бе, брат, прашаш сега. Едноставно е. Па црна е, чим црна е кутијата. Е устройство което записва времето на разговорите на пилотите и е оранжева, не е црна. Оранжева е за да може лесно да се намира при катастрофа. Немам појма. Па не знам, први пат се сусретив с такво питање. А, јас претпоставувам дека тоа е, значи, некој уред кој се користи за снимање на се што се дешава во пилотската кабина. И може да се искористи потоа како доказ што се случило во, ако има несреќа, не дај Боже. Каква боја е авионската црна кутија? Црна? Црна. Сигурни сте? Не. Не, немаме проверено, ама црна повеќе ми изгледа дека е како метафора за тоа дека се користи после несреќа, па затоа. Ама не знам. А не знам, црна, најверојатно црна, најверојатно затоа црна се вика.